Комисијата за дисциплинска одговорност го разгледа предлогот за покренување на дисциплинска постапка и колку сум информиран по тој предлог донесе решение за поведување на дисциплинска постапка. Натаму знаете дека во тој тел е, самата постапка треба да се обезбедат определени докази, треба да се произнесат јавните обвинители спрема кои се води оваа постапка.